Во делот на децентрализацијата, со цел поблиски навремени услуги за земјоделците, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ја предложи, а комитетот ја одобри, идејата за предавање на надлежностите и кадарот од централната на локалната власт, односно на општините. Оваа идеја би подразбирала предавање на надлежностите во делот на прибирање на закупнината од државното земјоделско земјиште. Со самата децентрализација би се отворила можност земјоделците да поднесуваат барања за субвенции во секоја општина, наместо во подрачните единици на Министерството. Една мала благодарност ова година, лани сме дали ми јагне 100 денари, 90 денари. Ова година почна 140, 150 до 160 денари. Сега падна, али падна до 140, па подобро од лани. И ако вака се продолжува и субвенциите да се зголемуваат до 1500 денари, и женското јагне да се зголемува, тогаш бидете сигурни дека секој млад човек ќе остане тука. Нема да иде во Италија или во Грција.